Вчера вечер штипската публика имаше можност да присуствува на вториот по ред завршен концерт на Факултетот за музичка уметност на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Професорот на Факултетот за музичка уметност Илчо Јованов, кој е и иницијатор заедно со студентите од трета година на насоката етнохармоника, изведоа повеќе традиционални македонски песни и ора пред љубителите на етномузиката. Е, како не, има музика од мене, Илче Јованов, од Милан Завков, од Кочо Петрски, од Благоја Десковски, од Иван Терзиев, тоа се дојените на македонската радио телевизија, на македонската музика. Така да децата се прекрасни и само треба да се надградуваат, а многу се сериозни, многу одговорни, многу вредни. Големо задоволство е да се биде дел од концертот и студент на професор Илчо Јованов. Па јас свирам негде од пето, шесто одделение, некоја љубов спрема хармониката и така продолжив, средно завршив во Штип и факултетот. Чест е да се биде студент на професор Илчо Јованов. На концертот присуствуваа и професори од Музичката академија, кои ја поздравија ваквата иницијатива и порачаа да се одржуваат повеќе вакви концерти во иднина, со цел да се негува македонското изворно богатство. Студенти, убеден сум дека штипската публика досега не видела ваков концерт во ваква една форма. Ние сите сме научени хармониката да ја гледаме во едно друго светло, на свадби, на телевизија, во големи ансамбли. Овде хармониката ќе настапи како солистички инструмент, инструмент кој што досега во изминатите 50 и повеќе години има многу допринесено за популаризација на воопшто народната македонска музика и инструменталните мелодии. Безистенот во Штип полн и распеан. Голем број на штипјани присуствуваа на концертот и уживаа во убавите македонски традиционални песни, а со тоа уште еднаш се докажа дека македонската изворна музика секогаш ќе биде слушана и ќе нас сплотува во секакви пригоди.